Прво, дозволете уште еднаш најостро да ги осудам сите овие напади врз здравствените работници и соработници. Ова се напади кои што немаат апсолутно никаква логика, немаат никаква срха. Станува збор за здравствени работници и соработници кои што пожртвувано 24-часовно и за време на дежурство се борат на животите на најблиските на тие што ги напаѓаат. И во минатото имаше такви инциденти. Дури посегнаа по животот со огнено оружје на еден колега пред неколку години. Апелирам на казнивост. Тоа е првата работа. Предвидени се сериозни казни за ваквите дела. Предвидени се и затворски казни во зависност од тежината на делото кое што ќе го направат при нападот. Имавме координативен состанок утрово во Министерството за внатрешни работи со Министерот за внатрешни работи, председателката на Комора, представници на Сдружението на млади лекари, представници на Комората на медицинските сестри. Договоривме некаква заедничка динамика на соработка во иднина, најпрво во однос на подигање на свеста, да се едуцираат сите кои што сметаат дека на овој начин може да постигне нешто, да знаат дека апсолутно ништо не се постигнува. Сакаме да укажеме на тоа дека и во неколку наврати претходно се обидувавме да го решиме проблемот со физичкото обезбедување на објектите, како во рамки на кампусот, клиничкиот центар, така и на другите здравствени институции. Се обидовме со некој одредена бројка на професионални војници, меѓутоа административна пречка имаше. Тука и после денешниот состанок дефинитивно решивме дека ние ќе направиме една постапка за набавка на професионално обезбедување. Тоа е нешто кое што сметам дека сериозно ќе ги зајакне капацитетите, дека е најпрактично, дека ќе биде најефикасно и дека ќе излеземе упресред на апсолутно сите критични места каде што ова може да се случи. Професионално обезбедување, што значи тоа, агенција ќе тоа значи дека да, тоа значи дека ние како министерство ќе земе уврска да тоа да го спроведеме за сите ИЗУА. Кај што има ургентни центри или во сите болници функционираат? Дел од ИЗУАта веќе имаат свое собствено обезбедување, дел функционираат добро и со вработените. Критични места се и од секогаш била старата градска болница. Тука се сливаат огромен број на случаи, пред се тоа некои инциденти кои што во касните ноќни или рани утрински часови се случуваат и вклучуваат и алкохолизирани граѓани, пациенти, тепачки, собраќајки и така натаму. Ургентиот центар во клиничкиот центар, клиниката за кардиологија и клиниката за токсикологија како најкритични места и секогаш клиниката за психијатрија, меѓутоа тие имаат свој собствен на механизам на менеджирање на овие работи. Од лекарската комора рекоа дека ќе иницираат после средбата или веќе иницирале на средбата и засилени патроли од полицијата баш во овие критични точки во старата градска болница. Дали МВР ќе излезе во пресред да вршат почесто обиколка токму на оваа фреквенција да, во старата градска? Тој го потврдија за време на состанокот утрово дека ќе направат мобилни патроли кои што фреквентно ќе патролираат околу старата градска болница, а ние со овој дел со обезбедување на овој соодветен систем, мислам дека трајно ќе го решиме овој проблем. Младите специализанти во повикот за протест на 18-ти рекоа дека ќе бараат и донесување на закон за докторска дејност, меѓутоа и изедначување на медицинскиот персонал, односно лекарите со полицајците под основ на службена дејност. Чинам дека пред 4-5 години нападот врз лекар е изедначено како службено лице во Законот за здравствена заштита. Меѓутоа, само лекарите се влезени во тој закон. Или останатиот медицински персонал, ке правите ли некои законски измени и останатиот кадар да го заштитите како службено лице? Веќе по препорака и на барање и во заеднички договор беше направен еден драфт на закон за лекарите. Тој помина на електронскиот систем во кој што се ставени делови од одредби од Законот за здравствена заштита. Но дозволете да потенцирам дека напади се случуваат секојдневно и тоа денеска го констатиравме и врз полицајци. И повторно ќе кажам, постојат позитивни закони важечки сега кои што предвидуваат сериозни казни за ова. Треба само да се пристапи кон казнивост за оваквите дела. Така ќе покажеме и тоа како луѓето ќе се замислат, кога ќе видат дека има сериозни казни, а предвидени се затворски казни, дали ќе посегнат таква работа.
Значи не е ефикасен системот за казни, во сакате да кажете, дека ли ке да се... Со сигурно знам дека сите кои што беа инволвирани во овие последни два инциденти добија притвор.